Се поизвесно е дека Обштина Гостивар ќе остане без буџет за 2019 година. Градоначалникот Арбен Таравари го повлече предлог буџетот од дневен ред на денешната седница на Советот. Рече дека се одлучил на таков чекор затоа што политичките противници кои го имаат мнозинството сакале да вметнат предлози со кои се врши обструкција на работата на Обштината. Советниците на ДУИ и на СДСМ без компромисно одлучија да направат одредени промени во буџетот со кои што обштинската администрација нема да може да функционира. Целта им е единствена, нивниот заеднички кандидат не победи на минатите избори, бидејќи граѓаните на Гостивар одлучија поинаку, и сега градоначалник на Гостивар е некој друг, не нивен човек. Нема ни една општина во Македонија каде што се предвидени 0 денари за привремени вработувања. Никогаш не се случило во историјата на општина Гостивар да има 0 денари за привремени вработувања. Просекот на минатиот мандат за привремени вработувања било 12 милиони денари, додека просекот во последните 10 години е околу 13,5 милиони денари. Значи, не се само овие промени за привремени вработувања, туку се работи за промени со кои што се обструира функционирање на општината. Гостиварскиот огренок на ДУИ реагираше дека на предходната седница им биле вршени притисоци и добивале закани заради буџетот. Истото го повтори председателот на Советот кој доаѓа од редовите на ДУИ, Насир Муслиу, по повлекувањето на предлог буџетот од дневен ред. Тој нагласи и дека без буџет ќе нема плати за голем дел вработени во институциите во Гостивар. Не пика тоа цилет, ти сакшил таа пропозум, првото пика, енде нукош до тоа. Минатата седница беше прекината врз нашите советници имаше закани притисоци. Доколку Советот на Обштина Гостивар не го изгласа буџетот до 31 декември, последици ќе трпат вработените во администрацијата, училиштите и другите, чии плати зависат токму од буџетот. Градоначалникот го повлече од дневен ред и стои самиот ја сноси одговорноста. Ние сме подготвени во интерес на вработените, кога градоначалникот ќе обезбеди услови да продолжиме со седницата и да го гласаме буџетот. Недоразбирањата започнаа на седницата во вторник, кога мнозинството предводено од ДУИ излезе со предлози кои се однесуваа на кратење на средствата за привремени вработувања и нивно пренасочување за одредени инфраструктурни проекти. Крајниот рок за донесување на буџетот е понеделник 31 декември. Според изјавите, градоначалникот нема намера да го врати буџетот на дневен ред. Минатата година, поради таквите политички судири, Гостивар 3 месеци имаше времено финансирање, кое пак направи проблеми со исплати на платите и ги закочи инвестициите. Градоначалничката на Обштина Тетово Теута Арифин на пресконференција даде отчет за сработеното на Обштинската власт во текот на 2018 година. Таа е задоволна од досега постигнатото. Оваа година започнавме и финализиравме дел од инфраструктурните проекти кои се многу важни за функционирањето на градот. Успеавме да ја асфалтираме и реконструираме улицата Мурат Бафтјари со поставување на јавно осветлување, комплетна промена на водоводната мрежа, како и подземно поставување на електричните и телекомуникацијските мрежи. Исто така, завршивме и пуштивме во употреба мостот под името Мостот на Казазите, направивме реконструкција на тротуарите во близина на Средното текстилно училиште и булеварот Благоја Тоска. Започнавме со изградба и отварање на патот во блокот 4 во населбата Дреновец. Во соработка со Министерството за животна средина и просторно планирање, подпишавме договор за распределба на средства во износ од 5 милиони денари за техничка документација за изградба на системот на третман на отпадни води за селските населби. Во текот на оваа година, Обштинскиот инспекторат успешно спроведе 471 инспекцијски контроли, наложи 113 казни кон физички правни лица, поведе 22 прекршочни постапки и 35 забрани за работа. Би сакала да истакнам дека во текот на оваа година
Секторот за урбанизам и градежно земјиште одработи и процесираше над 16.000 предмети кои се во функција на вистински одржлив урбан развој на градот. Учениците и професорите од тетовските училишта имаа можност да учествуваат во повеќе проекти од програмата Erasmus+. Во соработка со Министерството за образование, ја започнавме новата учебна година со капитални вложувања во училишната инфраструктура во вредност од 25 милиони денари. Во средното училиште 7 март изградивме два нови наставни амфитеатри, во Джепчиште отворивме нова градинка, туку и во селото Шипковица е во процес на завршување на изградбата на спортската сала. Пред 5 години наследивме јавно-комунално предпријатие на работ на целоска финансиска фалиментација. Сакам да истакнам дека денес ова предпријатие успеа да го намали за над 50% наследениот долг и со своји средства да може да ги заврши своите задачи. Градоначалничката Арифи посочи дека следната година Општина Тетово, чиј долг ќе биде помалот до сегашниот, ќе биде поефикасна во остварување проекти кои се за доброто на граѓаните. Одлуката на владата за помирување на 51% од долговите на Општините е можност која никогаш до сега сме ја немале, но исто време една голема одговорност за нашата администрација, исто така и за нашата работа. Општина Тетово ќе се обиде дополнително да ги намали долгорочните обврски за да го зголеми процентот на приход по глава на жител и капацитетот за кредитирање на други проекти кои ни се важни за градот. 2019 година ќе биде година на нови булевари и улици во Тетово. Светската банка го одобри проектот за продолжување на булевардот Индустријска по должина од 670 метри, кој ќе се пробие ни спортскиот центар па се до касарната во Тетово и ќе продолжиме со пробивање на булевардот Благојатоска, каде што сме при крај при со фаза на експроприација. За да го ставиме во функција Општинското предпријатие за јавен превоз, се пријавивме во програмата МСИП-2, која ќе ни обезбеди 6 градски автобуси со најсовремени еколошки стандарди. ЈКП Тетово следната година ќе започне со изградба на затворен центар за секундарна селекција на комуналниот отпад, што несомнено ќе ја зголеми економската рентабилност на предпријатието. Ариф истакна дека при крај идејниот проект за гасификација на градот, а во октомври следната година ќе биде комплетиран основниот проект за вкупно 25 километри секундарна мрежа за гасификација на урбаните делови, чија практична реализација се очекува да започне во 2020 година. Полициски службеници на СВР Тетово вчера околу 14 часот на улица Маршал Тито извршиле контрола на патничко моторно возило Мерцедес со тетовски регистарски таблици управувано 30-годишниот ДА. При преглед на возилото, во багажникот и на задните седишта, пронајдени се околу 10.000 парчени разновидни пиротехнички средства, кои се фотодокументирани од земени за вештачење, додека ДА, лишен од слободи, задржан во полициската станица Тетово за целосно расчистување на случајот. Против ДА, следува пријава за недозволено изработување, држање и тргување со оружје или распрскувачки материи. Вчера околу 16 часот и 45 минути на улица Маршал Титово Тетово, пронајдени од земјени се 7 огномети и 517 различни видови петарди, кои биле оставени на пластична гајба. Се работи на откривање кој ги оставил на тоа место, а против кого ќе следува поднесок. Нокеска, од 24 до 3 часот, спроведена акцијска контрола во усетелскиот објект Баци во тетовското село Боговиње, собственост на 57-годишниот БШ од ова село. При контролата во објектот биле затекнати 7 женски лица, од кои 5 косовски и 2 македонски државјанки, кои ги забавувале гостите како пејачки и танчерки. 7-те женски лица, на возраст од 23 до 30 години и собственикот на објектот, лишени се од слобода и задржани во полициската станица Тетово за натамошна постапка, а нешто подоцна, косовските државјанки, предадени се на одсекот за прекограничен криминал, миграција и странци и реадмисија Тетово.
Вчера вечер пак од 23 до 2 часот, акцијска контрола спроведена исто така во угостителскиот објект King Palace во Тетовско Желино. Во објектот биле затекнати 8 македонски државјанки, пијачки, танчерки, на возраст од 26 до 40 години. Вчера вечер околу 22 часот, пријавено дека на семена веселба во домот на 45 годишниот гостиварец БГ со потреба на пиротехнички средства, бил нарушен јавниот ред и мир. Веднаш испратени полициски службеници на посеченото место и на БГ изготвен му е соодветен поднесок. 65 годишниот гостиварец МД вчера пријавил дека околу 18 часот на улица Панче Поповски во гостивар, додека одел кон неговиот дом, физички го нападнале две лица и му одзеле пари и мобилен телефон. Извршени увиди се работи на откривање на сторителите. Една жртва има во пожарот на улицата Јордан Мјалков што се случи по пладнево, дознава Плус Инфо Министерството за здравство. Телото на починатиот маж во пожарот од опожарениот објект го извлекла екипа на Скопска титна медицинска помош, а како што ни потврди од Министерството за здравство, станува збор за помлад маж. Според првичните информации, починатото лице било во продавница за мопеди каде што избувна пожарот. Уште едно лице исто така повредено во пожарот, но тоа за среќа е во добра здравствена состојба и не е задржано на скопските клиники. Туку веднаш покажената помош од екипата на брза помош бил пуштен на домашно лекување. Во МВР е пријавен пожар во објект, но засега не ни дадоа повеќе информации. На терен присутни се 7 противпожарни возила, голем број пожарникари, како и полицајци кои го регулираат сообраќајот од околните улици и булевари. Директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Зорен Атанасов денеска на пресконференција соопшти дека утврдена болеста трихинелоза кај дивите свиња на територијата на речиси цела Македонија. Како што истакна Атанасов, има податоци дека трихинелоза не е присутна само во Македонија, туку ја има и во регионот. Болеста распространената скоро на цела територија на Република Македонија, но ние имаме информација дека е распространена и во регионот. Трихинелозата е паразитарна болест која може да се пренесе од животните на луѓето. Човекот се инфестира со конзумација на сирово или недоволно термички обработено месо или месни производи од животни, кои се инфестирани, заразени со ларвите на трихинела. Бидејќи станува збор за заразно паразитарно заболување, што представува висок ризик по здравјето на луѓето, како одговорна институција за безбедноста на храната и за здравјето на потрошувачите, апелираме. Ловците од одстреланите диви свиња задолжително да достават примерок на лабораториско испитување за присуство на трихинела во месото. Одгледувачите на свиња за домашна употреба, свињите да ги колат во добрени кланици за таа намена, каде ќе се изврши преглед на месото на присуство на трихинела. Доколку колењето не се врши во одобрен објект за таа намена, се препорачува од трупот да се земат мостри да се достават до најблиската овластна лабораторија на испитување на присуство на оваа болест. При подготовка на месото, производите од месо треба да се третираат најмалку една минута на температура од 60 степени Целзиусови. Раководството на Универзитетот на Југоисточна Европа е одржано во годишната пресконференција. Имаме зголеме број на студенти во додипломски студии и тоа не апликанти. Ако ги гледаме апликантите, тогаш бројката е многу поголема. Регистрирани веќе. Јас сум ги заклучил овај матичните книги пред една недела скоро, предадени се тие и дефинитивно бројката на регистрирани студенти оди над 970 студенти во новите учебни години во оваа година. Тоа што е предизвик за мене и за целиот тим е одржувањето на овој тренд. Би рекол, не само растечки, туку и барем стабилен. Знаејќи дека сите тенденции и популациони и тенденциите на емиграција одат на испразнување на државата, поготово кај младите. Така да тоа навистина е голем предизвик за кое што ние и работиме и ќе работиме повеќе. Представува усогласување на потребите или инсистирање во тој дел да се усогласуваме со потребите на пазарот на трудот. Целосно усогласување е невозможно во краток рок, но постепено прилагодување на тоа. И затоа ние веќе поминуваме од систем на 180 плюс 120 ЕЦТС
во систем на 240 плюс 60 ЕЦТС. Тоа значи вертикална хармонизација на програмите 4 плюс 1. 4 плюс 1 ќе генерираат програм кои ќе бидат стручно попрофилирани за конзистентна академска програма, курикулум од 4 години, за да ги спремиме профилите повеќе во делот на специфичностите. Поготово последната година, значи четвртата година на студиите ќе бидат профилирани со многу специфични предмети во оваа област. Да не должам повеќе, значи идната година се надевам дека ќе можеме и да понудиме спектар поширок на студиски програми кои ќе поминуваат и така наречените и техничките професии. Може би првиот степ или ќе биде по-софт, како што е дизайн, архитектура и слично, но за понатака и во тие кои што се по-хард во техничките области. Јас не би должа повеќе и тука ќе го оставам простора да вие евентуално поставувате некое прашање. Ако имаат колегите, јас би ги прашал нешто специфично, инако има доста активности, поготово еве, професорот Радевски работи во овие прилагодувања и нови акредитации, усогласување постојните, предлагање на нови акредитации, еден процес кој што е многу комплексен од сите аспекти. Веќе професорката Беса работи во делот на драфтирање, прво ажурирање на сите меѓународни спогодби што ги имаме со универзитетите во земјата, регионот и пошироко. И веќе до сега едно 3-4 меморандуми се веќе подпишани, од кои две со нови институции и нови универзитети. И тоа не само универзитети, значи ние веќе прошируваме соработка со компании, знаете, технолошкиот парк секој ден се проширува, така да од овие аспекти имаме се повеќе поширока гама на проекти во кои што ги генерираме во оваа област. Најновина, најголема новина кај нас е зголемувањето на поддршката финансиска од страна на државата, односно институциите. Процентуално, нашиот буџет за 2019 е зголемен 40%, што е енормно, и тоа во маса и не е толку голем. Но тоа што е најважно, нашиот статус како фискален ентитет во буџетот. Редко кој и најголемиот оптимист во университетот не го очекуваше ова. Да бидам искрен, и јас не толку. Непренешки ја минимонирќе нукна ценон, структурен тон, организативе и функционале. Значи, како прва активност би го повлекол донесувањето на новиот закон за високо образование во Република Македонија, кој што беше во една долга постапка драфтирана процедурата, но некаде во мај беше и усвоен. Имено, тоа представува една законска норма која што за нас е круцијално, бидејќи го регулира начинот на функционирање на високото образование. И во овој дел јас би рекол дека може би да не бидеме многу задоволни од тоа како се регулира со тој закон, општата дејност, но специфично за нас како Университет на Југоисточна Европа го подвлекувам усогласеността наша затоа што и во тој закон се зачува и се задржи така наречениот организативен и функционален континуитет на Универзитетот на Југоисточна Европа како специфична институција таква како што е. И се разбира на таа основа ние после работиме да ги усогласуваме и нашите акти, потоа во работење интензивно не зафати делот на усогласување нашиот статут и подзаконските акти. Денови очекуваме дефинитивно и тоа да биде завршено. Така да тоа е на некој начин основната работа. Што го забележува активноста во 2018? До последниот ден од мојот мандат ќе го бранам суверенитетот, територијалниот интегритет и независноста на Република Македонија од внатрешни и надворешни предизвици и закани, и од тоа нема да отстапувам. Ова го порача во новогодишното обраќање во собранието на Република Македонија претседателот на државата Ѓорги Иванов, кој потенцираше дека денешното не е последно обраќање и оче за сработеното во втор негов мандат, што завршува на 12 мај следната година, затоа смета дека се уште е рано. На 27 април политичкото насилство доведе и до физичко насилство. Насилството најостро го осудувам.
Но кога веќе зборувам за уцената на пратениците и широкоградата понудена амнестија, сакам да поставам едно прашање. Која е разликата меѓу моите помилувања и вашата амнестија? Во целите. Мојата цел беше помирување преку помилување, а вашата цел е обезбедување подршка за уставните измени преку уценување. Додека јас одлуките за помилување ги донесов да се спречи хаос во државата, ви одлуките за амнестија носите да ги озаконите уцените со кои се создава хаос и се руши правната држава. Моите помилувања не вклучуваа спречување на постапката за конфискација на нелегално стекнат имот и подразбираше прочистување на македонската политичка сцена и промовирање на нови лица во политиката. Вашата амнестија е само уште еден преседан за уцена. Овој закон го подпишав не заради големото мнозинство со кое го изгласавте, ниту заради повеќето луѓе кои веројатно ќе бидат офатени со амнестијата. Ако вие законот за амнестијата го донесовте заради пратениците со цел да ви помогне над уставните измени, јас го подпишав за да ги разоткријам вашите вистински цели и намери, дека ова амнестија не е за помирување, туку за уценување. Со вакво помирување не може да се помири македонскиот народ. Но законот го подпишав и поради патриотите чија ненасилна љубов кон татковината очигледно била злоупотребена за други цели. Овој закон за амнестија нека биде сведоштво за двојни стандарди, бидејќи двојните стандарди се насилство против правдата. А без правда нема вистинско помирување. Без правда нема мир. Председателот на ДП Мендук Тачи рече дека преспанскиот договор ги одблокирал сите закочени процеси во Македонија. Албанците гледаат дека имаат застој во остварувањето на нивните права, имаат застој во економијата, но подобрувањето на овие сегменти е неразвоен процес со зачленувањето на Македонија во НАТО и Европската унија, а тој процес ќе се реализира само со ратификација на преспанскиот договор, подлече Тачи. Македонија помина тешка година, но треба да кажам дека оваа година ни дава надеж дека државата ќе чекори на прав пат. Се беше блокирано, но сега изгледа дека се е можно по подпишувањето на преспанскиот договор. Има надеж дека ќе успееме да ги финализираме уставните промени и да го ратификуваме преспанскиот договор, а истиот да се ратификува и во грчкиот парламент, рече Тачи. Тој се осврне на проблемите во соседството. Србија ќе го признае Косово што ќе помогне оваа држава да биде дел од меѓународните организации. Се надеваме дека наредната година Косово и Србија ќе постигнат договор, рече Тачи. Тој истакна дека ДП и натаму останува на политичката сцена како силна партија, која е единствена со национална платформа од политичките партии од албанскиот блок во Македонија. Одбојкарките на работнички Скопје се победнички на 42-то издание на традиционалниот одбојкарски турнир во чест на основоположникот на одбојкарскиот спорт во Тетово, Бранко Хаджилјовски Чајка. Во финалето во салата на основното училиште Гоце Делчев, работнички го совлада Универзитетот Тетово со 3-0. Шампионската титула е односно на турнирот Чајка оди. За одбојкарскиот клуб Работнички Скопје, неизмерно сме горди што успеавме после долги години да го освоиме овој турнир. Драго ни е секогаш да се враќаме во Тетово, секогаш има нови екипи, убава дружба, убава организација и секоја чест на противничките. Ова година по 42 пат се собираме во чест на мојот покоен татко Бранко Хаджилјовски Чајка. Човекот кој е основоположник на одбојката во Тетово и не само во Тетово, туку во регионот, па и во Македонија. Со овој 42 турнир повторно го правиме во женска конкуренција. Знаете, секоја година го правиме на некој различен начин. Оваа година се решивме за женски турнир да биде и се надевам дека и оваа година ќе присуствуваме на убавинат превар. Оваа година ни се гости екипата на ОК Рудар од Плевлја, од Црна Гора, а од домашните екипи се присутни Работнички Скопје, Универзитет Тетово и Бамикарот Тетово.
Во полуфиналните надпревари на турнирот Универзитет Тетово беше подобар од локалниот ривал Бамикор, а работнички Скопје славеше над гостинките од Црнагора, составот на Рудар од Плевља. Во битката за третото место Рудар беше поуспешен од Бамикор. Времето денеска беше сончево со мала до умерена облачност. Кон крајот на денот облачноста ќе се зголемува, ќе дува слаб до умерен северозападен ветер. Температурите се движи од минус 4 до минус 7 во утринските часови, а во текот на денот од 0 до 4 степени Целзиусови. Времето утре ќе биде стабилно и суво со услови за појава на магла поделни котлени. Утре во текот на денот ќе дува повремено засилен северен ветер. Температурата во утринскиот период ќе се движи од минус 4 до 0, а во текот на денот од 0 до 5 степени.